Пред точно 18 години, Канал 5 телевизија започна да зрачи во македонскиот медиумски простор. Роденденската забава ќе се одржи вечерва во прекрасниот амбиент на хотелот ТЦЦ Гранд Плаза во присуство на првите луѓе од државниот и политичкиот живот, дипломати, представници на голем број институции, бизнис заедницата, личности од јавниот живот и сите пријатели на телевизијата. Ги прашавме граѓаните што најмногу им се допаѓа на нашата телевизија. Еве што рекоа пред камерата на Канал 5. Нека ви е честит роденденот, да. Ја гледам Канал 5 телевизија и информативните програми, забавните програми, добра телевизија секој се чува. Нека ви е со среќа роденденот, ви посакувам се најубава и успешна работа и понатаму, на време и брзи информации за сите гледачи. Стално гледам жена ми, часно реч, стално. Много добро. Са Драган Вучич. Ја би ја гледа свакок дана. Малку политика да се измени, да се исврли. Добра. Сакам да речеме да има повеќе серии, турските ги сакам. Документарните, Здраво Македонија, вестите ви се добри, да ви кажам комплетни сте. Вистина ништо не ви сменила, на вистина. Добра. Пред се реалноста, слободното новинарство. Македонска забавна музика на повеќе забавни емисии од домашно производство и друго нешто, уште многу години, посакувам да продолжите така да работите. Со вестите имате доста иновативни содржини, ки следите на станите. Среќа нека ви е, рогенденот, па до сега сте добри, па сега, понатака ќе видиме. Гледаме и тоа сигурно да се. Покрај јавниот сервис, ниту една друга македонска телевизија нема толкава собствена играна продукција како Канал 5. Коментарите на нашите гледачи и нивните честитки се потврда дека треба и натаму да продолжи нашиот професионален и посветен пристап кон работата, за и натаму да се развива македонската продукција кон уште многу успешни години во етерот. Срекно полнолетство! Среќен 18-ти роденден, Канал 5 телевизија!